Изборната програма съдържи над 180 проекти, кои са от огромно значение на сите кавдарчани. Заедно со кандидатите за съветници, денес ще презентираме неколку проекти. Изградба на дом за стари лица, кој ќе има за цел сгрижување, сместување, нега и медицински третман на сгрижените лица од Тиквешкиот регион. Обезбедување на помош и нега на стари лица, проект кој офаќа помош и нега во нивните домови, ќе се обезбеди помош во вршење на основни активности до 80 часа месечно. Уште еден проект кој би сакал да го најаваме е проектот Е Општина, кој офаќа комплетно онлайн креирање и плаќање на сите услуги кои ги нуди Општината, односно барањата за јавно проветни површини, изводи од детални урбанистички план, елаборат за животна средина, барање за поставување на урбана опрема, барање за сечење и кастрење на дрва, комплетна евиденција, увид и онлайн наплата на решенијата за данок на имот и комунална такса. Сето ова ќе им биде од голема корис на кавадарачани, суштински и изводливите проекти кои ќе ги освариме заедно со советничата листа предводена од доктор Стојан Чарамов. Да го задржиме континуитетот во Општина Каваци, да го сочуваме сето она што макотрпно го создадивме во изминативе 4 години, Кавадарци е на прво место, така и ќе остане. Кавадарци за сите, број 7 за сите. Ви благодарам.